Август. Август е последниот летен месец. Наближува времето за училиште и почнува веќе да длаби црвчето на грижата. Народот овој месец го нарекол Богородичино, според верскиот празник Богородица, но и Илински, поради големиот празник Илинден. Верувам, познато ви е, зашто секоја дете треба да ги знае најголемите историски настани на својот народ, дека токму на овој ден се кренало најголемото востание во Македонија, Илинденското. Многу млади момчиња загинале со херојска смрт за слободата на Македонија. Народот ги овековечил во едно чудо песни имињата на Гоце Делчев, Питу Гули, Никола Карев и други. Најжестоката битка се одиграла кај местноста Мечкин камен, близу Крушево. Може би некогаш ќе го посетите тоа место и без друго ќе однесете цвеќе во спомен на героите. Месецот август, народот го вика и житар, бидејќи тогаш житото се прибира во амбарите и селаните се спокојни за зимата, зашто летните работи ги завршиле успешно. Житото се прибира и во големи силоси, од каде се носи во мелниците, за да се меле убаво бело брашно. Инаку, не би можело да се сладиме со бели кифлички или топло лепче, ако не е вложено толку труд од садењето до мелењето на житото. Селските воденици кои мелат со камења, вртени од силата на некој планински поток, велат дека се сварталишта на џуџиња и самовили. Зашто дури и тие сакаат бело брашненце. Август е сепак месец на героите и затоа ви ја подарува сказната за сребрениот меч. Сказна за сребрениот меч. Некогаш, многу одамна, во едно село, стутулено меѓу скутовите на четири рида, се живеело сиромашно семејство. Таму имало секогаш слога и разбирање, но ќе биле сосем срекни ако не легнала болна мајката. Таа се разболела од тешка болест и лежала неподвижно по цел ден во мало одајче. Низ прозорците гледала салпарченце сино небо или по некое заскитано облаче. Кога се прибирал синот, навечер од планината, од пасење овци, секогаш и носел на мајка си китка ливацки цвекиња, зашто добро знаел колку им се радува. По цвекињата таа знаела кога е пролет, лето или есен. Понекогаш лете и изнесувале болната да полежи пред куќи, на ладовина под старата ја булкница и да погледа кон селото и околните ридје. Керке и одвреме навреме ја надзирала и ја прашувала. «Да не ти треба нешто, мајчице, да ти донесам?» «Не, чедо», одговорила таа. «Тересија ти работата, мене ништо не ми треба». А потоа, кога ќе останала сама, си велела во умот. «Аман бре, Боже, или земи ме, или дај ми здравје, ги знамачив сите со мојава болест». И сози и течеле по образите од преголема тага. Еднаш кога лежала под јаболкницата, седнал синот до неа и ја прашал. «Се нагледали денес, мајчице, на селово и на ридон пред тебе?» «Се нагледав», тажно одговорила таа. «Луѓето си работат, сал јас лежам како трупец и ви тежам со болеста». «Мајчице, уште еднаш такво нешто да не си рекла, те да ми го кинеш срцето», рекол синот загрижено. «Не му тежиш ти никому во куќава». А потоа, за да ја сврти работата на шега, ја прашал. «Ајде, поарно кажи една желба што најмногу сакаш да ти се исполни». Таа се насмеала и исто така на шега рекла: «Да ми го снима ридонот пред очи и да ги догледам ливадите и нивите од другата страна». Е, само таа желба тешко може да ти се исполни, одговорил синот. Се замислило сепак момчето и цела вечер размислувало за желбата на мајка си, иако речена на шега. Тој бил син со нежно срце и веднаш сватил колку на мајка му и недостигаат ливадите и полето.
Утредента заминал со овците во планината, но сиот ден бил замислен и тажен. Со него низ планината секогаш одел еден постар овчар, кого и другите момчиња го сакале поради чудните приказни што ги раскажувал занесено за големи јунаци кои можеле дури и планини да кренат на плеки. Старецот го прашал момчето: «Што си ми денес нешто натажено?» Момчето му раскажало за жилбата на мајка си што го растажила. Старецот се замислил и рекол: «Дедо ми, додека беше жив, ми раскажуваше дека некад имало чуден сребрен меч со кој можеле да се сечат и планини, како да се отсирање. Кој го имал мечот, можел и најголемата река да ја пресече надве и водата од едниот дел да тоне во земјата, а од другиот да се пресуши». Момчето жедно слушало што зборува старецот. Со тој меч, продолжил тој, можело и виножитото да се пресече на два дела, како да е од најтенка преѓа. Но таков меч може да држи в раце само оној што има срце полно со верба и љубов. Кога си пошло дома, момчето не заспало сал ноќ и си рекло во умот: «Ке појдам да го барам мечот и белки ке го најдам». И зутрината тоа им рекло на родителите: «Мили родители, јас решив да појдам во светот да си ја побарам среќата и затоа дајте ми благослов. За една година на истиот ден ќе се вратам дома или со неа или без неа». Таткото со тешко срце се согласил, зашто не сакал на синот да му застане на патот на среќата, а мајката расплакана рекла: «Синко, не обврзувај се ако не мислиш или не си сигурен да го исполниш ветувањето. Јас ке те чекам желно секој ден. Белки сине, ке си ја најдеш среќата зашто си добро момче». Се поздравиле, се избакнале и момчето тргнало, а сестра му го испратила до врв Рит, од кај се гледал патот во долината, и расплакана се разделила со него. Момчето не им кажало на домашните дека тргнува да го бара сребрениот меч. Одело, одело, преминало многу планини и реки, многу села и градови, но сегде каде што прашувало, луѓето ништо не чуле за чудесниот сребрен меч. Најпосле тоа стигнало до царскиот дворец. Кога се доближило до него, оддалеку се слушнале лелеци и пискотници. Момчето се зачудило што се случува. Прашало еден минувач и овој му кажал дека токму таа вечер е ред царската кирка да му ја дадат на змејот Горјанин, кој секоја година земал по една девојка од царството. Момчето прашало: «Па зар царот нема војска да го убие змејот?» Минувачот рекол: «Има царот војска, ама нема таков јунак што ќе може да излезе на мегдан со змејот и да го убие. Штом ќе се доближи некој до него, се здрвува од страв и не може рака да подигне. Многумина се обидоа и загина». Тогаш момчето дошло до портите на дворецот и му рекло на стражарот да го одведе кај царот, зашто сака да се бори со змејот и да ја спаси ќерка му. Царот бил сиот подоен во очите од плачење и многу се израдувал кога слушнал за момчето. «Ако ја спасиш ќерка ми од змејот», му рекол царот, «ќе ти ја дадам тебе, синко, за невеста. Ќе те направам мој зет. Жи ми виделово на очиве». Ја извеле девојката пред момчето и тоа просто се вчудовидело од незината убавина. Му дала еден убав сребрен меч и тоа ноќта тргнало со неа кај бунарот близу до дворецот да го чека змејот. Си мислело дека може би тука му е среќата ако го убие змејот и може би овој меч е оној сребрен меч што го бара. Срцето му било полно со љубов кон убавата царска ќерка, но и кон мајка си, зашто си мислело дека и таа ќе се спаси од сиромаштијата и од селото ако тој стане царски зет. Не ке мора да го гледа по цел ден ридот, туку ќе си лежи во царската градина која прилегала на Рајска. Кога настапила полноќ, се слушнале рикање и грмотевици од далеку.
се осветлила полјаната со синкава светлина и царската ќерка се стресла како трат од страв и се расплакала. Момчето и рекло: «Не плачи, девојко, ќе го суредам јас змејот». Кога долетал змејот, земјата се затресла, но мечот светнал во рацете на момчето како молња. Тоа замавнало со сета сила и за чудо му ја пресекло главата на змејот. Се запалила таа и како огнена топка се стркала низ полујаната. Змејот се спружил во сета должина и долго трупот му се тресел, а земјата татнала. Момчето ја прегрнало девојката и ја повело кон дворецот. Царот си го одржал ветувањето и го направил свој зет. Направиле свадба што трајала 3 дена и 3 ноки. Но бидејќи наближувал денот кога ветило да се врати во татковиот дом, момчето им кажало на царот и на невестата дека мора да појде да ги види своите родители. Се поздравило со царот и со својата невеста, се качило во царска кочија и тргнало кон родното село. Патувало долго и кога веќе се доближило до ридот пред селото, јас догледало на врвот мајка си како седи и гледа удолу кон патот. Момчето се зачудило и радосно се избакнало со неа. Мајка му отправин не го познала поради царската облека на него, а потоа и потекле солзи радосници по лицето. Го галела со рака по кадифениот ракав и милно го гледала во очите. Синот и рекол: «Мајко, го одржа ветувањето. Си дојдов дома да ве одведам сите во царскиот дворец, зашто станав царски зет. А сега, раскажи ми се, како стигна, ама до врв рид». Тогаш мајка му раскажала колку копнеела по него и колку сакала да го види оддалеку како си доаѓа дома, зашто од врв рид се гледал патот како долга бела змија. Секој ден се влечкала и правела по неколку чекори кон ридот, додека мајчината љубов не си го сторила своето. Последниот ден успеала да се качи до самиот врв и оддалеку да го гледа патот. Забележала царска кочија и срцето ѝ кажало дека во неа е незиниот син. Така мајчиниот копнеш ја добил силата на сребрениот меч. Потоа се разбира, го знаете крајот. Момчето си ги прибрало домашните во дворецот и сите живееле долго и среќно.